Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН Делчево денес излезе со пресконференција околу неодамнешната одлука на Советот на Обштина Делчево за доделување средства на Сдруженијето на граѓани Обнова Глобал од Струмица за санирање на штетите кои настанаа во Трговскиот центар Глобал. Според нив, неразбирливо е сиромашна општина како Делчево да помага на далеку побогата општина како Струмица. Тие предлагаат предвидените средства од 60.000 денари, подобро да се доделат на општинската организација на Црвениот крст од Делчево. Разбирливо е да се помогне на луѓе кои што се во неволја, од таа причина, значи, ворете што тоа е направено на таков начин, меѓутоа не ја разбирам потребата сиромашна општина како општина Делчево да помога на побогата општина како што е општина Струмица, затоа што знаеме дека во општина Делчево и широм во целиот источен регион луѓе живеат во сиромаштија, каде што овие пари можеби многу подобро би го подобриле животот на луѓето кои што немаат пари едноставно да преживеат. Од таа причина апелирам до Советот на општина Делчево и до градоначалникот на општина Делчево да донираат на општинската организација на Црвен крст 60.000 денари за да помогнат на луѓе на кои што навистина ова помош им е потребна. Со писмено соопштение како одговор излезе председателот на Советот на Општина Делчево, Драган Маневски. Советот на Општина Делчево има донесено многу такви и слични одлуки за помагање на правни и физички лица, како во Делчево, така и за правни и физички лица од други општини. Во одлуката нема ништо спорно, бидејќи е изгласана со мнозинство гласови и истата е донесена со цел да се санираат штетите во Трговскиот центар Глобал, но за да се помогне на оштетените граѓани кои имаат опожарени дуќани во пожарот. Оваа одлука, освен Советот на Општина Делчево, ја имаат донесено и многу други совети во општините во целата држава, стои во соопштението испратено од председателот на Советот. Одлуката за доделување помош средства во висина од 60.000 денари, Советот на Општина Делчево ја донесе на последната 49. седница.